Еве го составот на фудбалерите на Шкендија, кои што во однос на првиот дуел имаат само една замена во нападот. Го имаат Бесарт Ибраими, кој што ќе настапи на местото на Адеми. На голот е Гаја, потоа Трумчи, Фетаи, Цаке и Вебстер во одбранбениот ред. Пред нив Рамадани и Чака, по левата напаѓачка страна Тамба, на десната е Љатифи, Красничи како полушпиц и најисториниот капитенот Бесарт Ибраими. Тука се капитените на двата тима, за ТНС Даниел Редмонд и Бесарт Ибраими за екипата на Шкендија. На почетокот на она вообичаено поздравување, гледате, три четвртини од стадионот, од Националната фудбалска арена Тодор Проевски е практично без ниту еден гледач, сите се концентрирани онаму каде што се камерите на Македонската телевизија. ТНС е најтрофејниот клуб од Велс, ако ги извадиме Свонси и Кардиф, кои главно играат во англиските натпреварувања. ТНС има 17 титули, ја освоија и титулата и купот во претходната сезона. Прв центаршут, нема проблем за одбраната, каде што беше добро позициониран Бек Гехи. Сега уште една ниска топка, еве шанса и статива! Си посакува Тамба, еден на еден може да игра таму. Е, голема шанса, уф! Шеперд брани уште еднаш. Во вториот обид Красничи, претходно Чака. И натаму трае опасноста. Красничи, еве трет обид и нема гол. Повторно Цаке. Рамадани остана назад. Сега еве го гледате Цаке со оваа паралела кон Ибраими. Сега веќе може да оди напред, има и тројца фудбалери во 16-ти го, шанса и Тамба, 1-0. 18-та минута на натпреварот. Погледнете што значеше она длабочинска топка на Цаке за Ибраими, кој замина на левата крилна позиција, внимателно чекаше да дојдат неговите соиграчи во 16-тикот, нафрли. Е, тоа е тоа негово искуство, прекалениот стрелец сега како асистент за Тамба, кој што ја користи оваа шанса и ја доведува Шкендија во водство со 1:0. Заслужија затоа што и претходно има шанси во третата минута. Љатифи ја погоди поблиската статива, а потоа во 10-тата тројна можност. Еве уште еднаш оваа длабочинска топка. Погледнете колку рутина, воопшто не размислуваше да оди, да брза. Еден на еден се ослободи со два дриблинга, а потоа не беше оваа одбрана на Шеперд доволна. Едноставно му ја намести голманот на ТНС топката на одлично поставениот Фабрис Тамба. Бробел. Напаѓаат гостите сега во оваа фаза од мечот. Бробел, Даниел Вилијамс има добар удар. Уф, голема шанса се створи од ништо. И погледнете еден подарок од одбраната на Шкендија за Џордан Вилијамс да го израмни овој резултат. Неверојатно, 37,5 минути доминација. Тоа е она што зборував претходно. Мора да се задржи концентрацијата. Едноставно од ништо успеаат фудбалерите на ТНС да погодат и да го израмнат резултатот. Опомена беше онаа прва ситуација од пред малку и еве сега се одби топката од Фетаи. Несреќно за Џордан Вилијамс. Погледнете како изгледаше ова Даниел Вилијамс, еден карамбол, несреќно го погоди топката Фетаи, кој што едноставно му ја намести. Решат Рамадани, Адеми имаше две можности во првото полувреме, во првиот меч. И еве шанса, Крстевски во трк. Трумчи, Ал Хасан. Бесарт Ибраими, сега со лева, Ибраими, одбрана Шеперд. Адеми продолжува. Да видиме, Адеми натаму и 2 спрема 1, Трумчи. Извонредно ова го одиграа фудбалерите на Шкендија, 116-та минута. И конечно им се посреќи сета оваа иницијатива и сите неискористени шанси, но на крајот може ова да е решавачкиот момент на натпреварот. Ајде да видиме уште еднаш. Извонреден шут на Ибраими. Продолжи Адеми. Успее да врати ова топка и сепак ова треба да е автогол. Ако добро забележав, дали Боденхајм таму од одбраната Во секој случај, Адеми е тој кој што упати центаршут, да. Тоа е автогол и црпени беа во одбраната. Погледнете, извлече шут од 20-тина метри Ибраими. И еве го, крај на натпреварот, екипата на Шкендија успеа да го совлада упорниот тим на The New Sense ТНС со 2 спрема 1, дури по продолженијата, два пати по 15 минути, откако во регуларни 90 резултатот беше нерешен, 1 спрема 1.